Јазикот, знамето, химната и грбот се нашиот идентитет и столбот на македонската држава и нема да дозволиме никој да тргува со нив и со нашата татковина само за да се дограби до власта, и тоа без поддршка од мнозинскиот македонски народ. Ова синоќа беше порачано на 53-тиот ден од масовните протести на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија во Кичево. На протестните маршеви во одбрана на унитарноста на Македонија секојдневно се присутни граѓани од речиси сите возрасти. Јас сум пензионер, мене никој не ме присилува. Секако ја осудувам тиранската платформа, а на предавникот или предавниците им порачувам нека се откажат. Нека се откажат за заедничка Македонија. Секако стоиме на ставот ние Кичевчаните вака, пошто живееме во, така речено, во заедница или сограѓани ни се и Албанци, и Турци, и Роми, и од други етникуми, никаков досега проблем немало и нема ни да има, али секако им порачуваме на останатите Кичевчани да дојдат помасовно, а на предавниците им кажуваме слободно нека си се откажат од таја тиранска платформа. Од Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија со порака дека ќе продолжат со протестите се додека сите инволвирани страни не се откажат од платформи создадени во туѓи држави и дека Македонија е една и единствена татковина за сите нејзини граѓани и треба заеднички да се гради и да се брани.